Почитувани гледачи, назад во студиото на 24 вести, мој термин, зборуваме она што го имавме започнато во очи, во очи, во 16 часот и 20 минути. Продолжуваме таму каде што и застанавме. Колку за подсетување за оние што може би дури сега се вклучуваат, а не беа вклучени во првата емисија, одиме со прилогот на колегата Александар Пешев во продолжение по однос на тоа дека странските амбасадори, некои поранешни, некои сегашни, но и оние странски посредници кои учествуваа во пржинските преговори, се ставени на некролози, врамени во црна рамка и со црна лента. Посмртни фотографии од амбасадорите во Македонија се појавија на социјалната мрежа Имгур. Црнобелите фотографии со црни панделки се од американскиот амбасадор Джес Бейли, британскиот амбасадор Чарлс Гарет, германската амбасадорка Кристина Алтхаузер, како и дипломатските представници на Холандија и Италија, заедно со поранешниот и актуелен евроамбасадор, европратеникот Ричард Ховит, кој посредуваше во создавањето на пржинскиот договор, и поранешниот посредник во политичките преговори Питер Ван Хауте. 10 фотографии се објавени по донесениот проглас на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, кој пред Државната изборна комисија го прочита председателот на партијата и експремиерот Никола Груевски пред насобраната толпа. Прогласот од една страна остроја напаѓа меѓународната заедница со обвинувања на адреса на амбасадорите за мешање во внатрешните работи на земјава, но веднаш потоа Груевски рече дека ВМРО-ДПМН е со прозападна ориентација и е за ЕУ и НАТО. Политичките партии треба да се однесуваат одговорно и да не ја подкопуваат довербата во институциите, порачуваат од Европската комисија. Особено сме загрижени поради тензиите во изминатите денови и зголемината негативна реторика. Комисијата ги повикува сите заинтересирани страни да се однесуваат одговорно за да се зајакне довербата на граѓаните во јавните институции и во демократскиот процес. Од амбасадата на Франција за 24 вести велат дека не е во нивна улога да коментираат изјави на политичари. Вообичаен соговорник на амбасадата е Министерството за надворешни работи и во петокот попладне, се што имавме да кажеме, му кажавме на министерот за надворешни работи Никола Поповски, додаваат од француската амбасада. Поранешниот посредник за спроведување на пржинскиот договор Питер Ван Хауте се огласи на социјалните мрежи, коментирајќи на објава на директорот на Државниот архив Филип Петровски, кој од своја страна следнава порака ја нарече закана. Господине Петровски, добро ја нотиравме вашата порака. Ова е навистина неприфатливо, посебно за високо рангиран државен службеник. Во нормална демократија, луѓе веднаш се апсат за вакво нешто и лежат затвор долго време. Покрај барањата на 24 вести, за сега нема официјални ставови од останатите дипломатски представништва, чии амбасадори се најдоа во анонимната галерија со некролози. Неофицијално, дознаваме дека дел од дипломатите не се во земјава поради божикните и новогодишните празници. А ние продолжуваме со емисијата 0260-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате. Велам добро вечер кому? Добро вечер. Добро вечер, ве слушам, повелете. Јас не знам, ВМРО за ПМН цело време води една негативна кампања. Цела и предизборната, а сега и постизборната кампања. Цело време некој му е крив за нешто, не гледа и самиот дека изгуби катастрофално, бидејќи не се само оние 16.000 разлика кој шо, со кој шо ги победи, да речиме, со кој шо ги ја победи опозицијата. Тука се уште уште толку луѓе кои шо се против него. Значи, најде 800.000, близо 800.000 против тие шо гласеа за ВМРО-ДПМНЕ. Очигледно дека луѓето се настроени против владата на Груевски, против начинот на кој шо влада и то. Ова сега конкретно со странските амбасадори, бившите, сегашните, представниците, олесновачите, учесниците на пржинскиот договор. Јас не знам со кој сурат сега тој и неговата врхушка таму, неговата компанија, кој што 100% се очигледно, некни на митинг се виде кој се пие,
Филип Петровски, Божиновска, ти знаредија веќе сите, она Диме Спасов, луѓе кои што се во бомбите и било како, и со кој сурат сега бара од Европа и од светот да бидиме признаени, да бидиме, мислам, да не се задира во нашиот, што ти ја знам, идентитет и ништо чудо што има набрајано, меѓутоа тие се работи кои што се решени со уставот во Македонија, така да тој не може ништо ни да бара од некој, тој нема кредибилитет, нема авторитет за било кој што да бара. После овие глупирања кои што ги прави, ове глупирања 100% стигнаа до сите амбасадори, без разлика тие биле во нашата земја или не биле, електрониката си го направи своето, така да секој може да отвори страница и да види шо е за него напишано, да си ја види сликата пречкртана таму со црно, што ти ја знам како некролог едно друго, и, а тоа е човекот што треба да реши да дај збор два позитивни закс некаде на некое место во некоја институција во Европа и во светот. Мислам дека ова е крајно безобразна и погрешна политика и тој не ја застапува нашата земја. Треба само тоа да знае. Тоа е против нашата држава. Добро. Благодарам. Број 1. Толку од мене. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ве слушам. Овака се. Ајде. У вези с тиме, негативна конотација, човекот малце даваше некако поругливи избори врху шкалево десно, 800.000, не знам како, тоа е сепак некако. А за, мислам, сепак е говорен образ од негова страна. И не треба да ги ставате таки кога се вреѓа, власта се вреѓа и народот, значи, овако, бил па тако, бил Гривски овоно, мислам, то, а од нас за некролозите, ја не знам што е ова. Ете, најде начин, има ли некој човек што нема да умре? Сите ќе умре. Па не ги славиме ни пред не знам. Разбираш? Место споменици да им правиме, што е ова? А вие мислите, дека е во ред на жив човек некролог да му правите? На жив човек ништо не му се прави тама работа. Како би се чувствувале вие, вашето лице, да биде на некролог? Ни на умрен не му се прави, а не па на жив, разбираш. Не, во однос на мешањето побитно е друго нешто. Изјавиле дека во други држави ќе одговарале. Е, па има ли, кажи ми, имате тие лица полагано меѓународно, јавно, приватно право дека мешањето во внатрешните работи, да речеме, во изборот е против меѓународните норми. Се, ако настапуваат од позиција на сила, ќе дојде друга сила и нив ќе ги смени. Значи, ако не третираат како независна и како стварни пријатели, тогаш не треба толку директно, толку... мене, да ме прашам, Огнен, мене, знаеш што ви го мути паметот, ова реформите. Реформите за реформите. Кои бе реформи? Ајде да видиме што е судството. Значи, тоа дека треба да донесат они судии или судии кои ќе судат по нивни притисок или по нивни диктат, тоа ли значи реформи во судството? По однос, значи, по чиј диктат? Не, независно судство. Јас да има мани, и тоа дебели мани, ама кога збориме за независно судство, тоа значи дека они сакат да го стават, јас такво чувство имам барем, да го стават под нивно влијание судството. Значи, јас, на пример, се жалам... Под чие влијание? Под влијание на дипломатите? Па, на пример, вака, значи, не директно, значи, некој ме малтретира, да речеме, во некоја програма на Сорос ме малтретира. И јас, кој ќе се жалам против тој, тие од таму ќе имаат моќи да му наложат, да речеме таму, да му наложат нивни луѓе кои стават, да му наложат судијата да не пресуди. Кој тоа, господине, од Преска ве прашувам, под чие влијание сака некој да го стави судството? А надворешните овај дипломатски представници, кога премногу инсистираат на независност на судството, ја мислам дека тоа не е независност, дека најш еден вика, слушај, јас сум вика политички неопределен. А и тоа е вика политика.
Значи, па да, е политика да сте политички неопределен. Е па да, да, е па исто во случај. Слушај, вика, на ти правда, на, удри, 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 утепај го човек, еве ти правда. Значи, ако премногу инсистираш на независност на судство, ти веќе отвараш, знаеш кој критикува, кој критикува другега? Тој што сам се фали. Разбираш? Демек, вие сте лоши и ваму таму, и, а гледаме, ви лојте, сегди има слабости. Тоа е до човек, Малку сте ми конфузен. Дали сакате да кажете дека премногу независност на судството не е во ред? А, не ми мести. Не ви местам, само ве прашувам, бидејќи сте ми конфузен. Велите дека тие бараат преголема независност. Знаеш како? Чекај, Огне, вака малце, кочи малце. Не значи дека ако ти некого пред насила го тераш да биде судството толку демече, со самото тоа што го оцрнуваш, ти веќе си донесол пресуда за него. Значи, ако го рачинаш како субјект, како институција, да речеме судството, ако премногу го оцрнуваш, ти веќе си го осудил. Значи, предвреме и тоа како институција... Ама, господине, видете, значи, ја сменивте темата, не зборуваме ние за тоа, но во ред, само за да се разбереме. Значи, да. Сите тие критики кои што се упатени врз судството, доаѓаат од набљудувања и од домашни и од надворешни фактори. Судиите и сите оние кои што работат во која и да е област, не само во судството, одат на меѓународни конференции. Многу луѓе ги споделуваат, значи, таквите ставови на меѓународните конференции. Потоа врз база на тоа, бидејќи сакаме да станеме членка на НАТО и на Европската унија, имаат право, бидејќи ние сакаме да станеме членка кај нив, имаат право тие да дојдат и да набљудуваат до онаму докаде што им е дозволено. И сите тие работи кои што се даваат како критика доаѓаат токму поради фактот дека некој некому дозволил да набљудува и тоа што е кажано дека судството е премногу зависно и дека ние сме заробена држава доаѓа токму од тие критики и тие набљудувања. Да, добро. Јас друго ми беше зборот. Дали, ај тргнете го судството, јако судството не е важно, значи моментално ќе го апострофираме, него на страна ќе го. Ако бараат реформи, зошто не му кажат на народот, а бре, кои други реформи? Значи, има некои реформи, значат капитулација. Пржецкиот договор на некој начин значи уцена. Значи, тоа не е договор. Значи, има некои реформи кои значат однатре растурени на семејството. Значи, и тоа е лошо. Значи, на кое семејство? Па, например, еве, сега ти Огнен, предпоставка, некој банален филм ќе ти направам. Жената не смееш твоја родина да прашаш кај оди во 3 сато. Како? А децата дома, например, сами. Не ве разбрав, повторете. Значи, слободите, премногу инсистирани на некои права, се оди на растурени на семејство, на јатката, зрното, значи атомот од кој е составено обшеството. Не знам дали може да ме разбере за кратко време. Некои реформи се многу на штета, кратко речено. Добро, кој? Други... Кој? Дајте конкретна реформа. Па еве во кривичниот закон, например, има напишано, пази, во додатните закони на кривичниот закон, има напишано, абе, цел реферат, не речи тоа на закон, значи, што све представува семеј и наследство, значи, тоа е се смислено, значи, опасна тактика, Огнен, ако си фамилијарен човек, значи, никој не е против слободите, никој не е против независност судство. Чекайте, сакате да кажете, вака сега, бидејќи мене ми е многу интересно ова сето што го зборувате, сакате да кажете дека премногу слобода ја дадено на жената според законите во Република Македонија? Не, ако не ја злоупотребува, не е на штета. Ако не ја злоупотребува, значи, слободата што ѝ е дадена? Па секој човек е така, што ја злоупотребува слободата, веќе представува диктатура, диктат. Тоа е тортура. Значи дека жената е диктатор во фамилијата затоа што ѝ е дадено премногу слобода и ја злоупотребува, па затоа заслужува да добие кјотек. Не, чекај, ова треба да се елаборира. Значи, треба вие отреска нешто елаборирате, а цело време ми заблегувате во некакви замки. Значи, сакате да кажете дека според пржинскиот договор не е во ред како е направен затоа што македонците и партиите се условени бидејќи дале премногу слобода на жената која што станува диктатор затоа што ја злоупотребува слободата. На албанците премногу слобода се даваат во смисла на сега на жената или на албанците, на кого? Ама чекај се, сакаат да го земат и јазикот и територијата. Се оние се претвараат во агресори. Разбираш? Добро. Они не бараат слобода, они сакаат да заземат цела територија. Добро, тоа го пишува во пржинскиот договор. Тоа паметен човек ќе прочита меѓу редови,
пишува дека систематски полека се разградува. Знаете ли кои се подписници на Пржинскиот договор? Па тоа е под уцена, под диктат. Кој ги оценил? Им ставил некој пиштол на глава? Не, дали ти ги имаш прочитано Пржинскиот договор? Да, господине, го имам. Пржинскиот договор вкупно изнесува 24 реда и е одва една страница. И има 4 подписи долу. Можеш да ми опратиш на емайл? Пошто никој не ми го даде, ни од СС, ни од ВМРО, ни од ДУИ, да ми го пратиш на емайл, да го знам. И да сега го момент, вака сега ќе ви кажам, каде можете да го прочитате Пржинскиот договор? Фала Богу, првпат човек него да каже каде може тоа се прочита. Значи вака, ќе одите на Google и ќе напишете Пржински договор со кирилична поддршка. И ќе ви даде на Википедија... Како, поддршка? На кирилица ќе напишете. Добро. На кирилица на Google ќе пишете Пржински договор. И ќе ви го даде на Википедија, го има Пржинскиот договор и целата негова содржина која што е ставена, тоа што е напишано на Википедија, тоа го има. Подписници се Никола Груевски, Зоран Заев, Али Ахмети и Мендук Тачи. Благодарам за јавувањето. Да, зашто не ставиш некоја тема што е во интерес на македонците? Секојаш некоја тема што... Ајде да збориме за профил на предавник, да една емисија да ставите. Може ли добро, така? Добро, договорено, тоа во друга емисија. Ви благодарам сега за јавувањето, бидејќи има и други гледачи кои што сакаат да се јават. Добро вечер. Добро вечер. 15 минути ми одзедовте, ве молам. Да ви кажам искрено, многу бев вознемирен од фактот на кој што се објаснуваше слободата на жената, затоа морав тоа така да го... Во 16, па на 20 ја запустија емисијава. Сега 15 минути... Одма ја знам на темава. Ајде. Околу Груевски. Тој човек е тотално го изгуби компасот. Не знае ништо зборува, ништо прави, ни што изјавува, само подпалува таму во огнови на тие на неговите поддржувачи, а партијата ВМРО ДПМН ја претвори во класична терористичка организација. Па се појавија на тие ножеви, се појавија крстови, се појавија на некролози и што што очекуваме ние од таа партија да води држава и да рамо до рамо да застанува со дипломатите од Германија, од Велика Британија, кои што се ценети во цел свет, само на Македонија не и чинат. И так. Не знам веќе што повеќе да кажам. Ви благодарам за мене, меѓутоа премногу чекав. Јас ви се извинувам за тоа. До расправата со предходниот човек. Пријатно и до слушање. До слушање и пријатна вечер. Веста која што туку е актуелна во однос на се она што се случува во Република Македонија деновиве, вели Управниот суд вечерва, поточно сега во моментот, одлучува за приговорите на СДСМ кои беа одбиени од Државната изборна комисија, а се однесуваат за нерегуларности во гласањето на 4 избирачки места. Председателка на Советот на судиите кои ќе одлучуваат за тужбите е Весна Јовановска, поранешна пратеничка од ВМРО ДПМН. Јовановска во Управниот суд е избрана во 2011 година, како што стои во нејзината биографија на официјалната интернет страница на Управниот суд, пред да биде избрана на оваа функција, таа немала судска практика. Како дел од биографијата е наведен и пратеничкиот мандат во редовите на ВМРО ДПМН во периодот од 98 до 2002 година. Останати судии кои ќе одлучуваат за тужбите на СДСМ се и Бурим Сејдини, Анета Џигерова, Ѓоко Живковски и Драгослав Радичевски. До Управниот суд СДСМ поднесе 4 тужби, а ВМРО ДПМН е само една. Управниот суд до утре има рок да пресуди по тужбите и да одлучи дали ќе има прегласување во спорните единици. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Овде адвокат Игнат Панчев. Некни нешто ни се прекина комуникацијата, се надевам вечерва нема, повелете. Јас сум среќен човек, бидејќи се прекина комуникацијата меѓу вас и мене. Така. Но затоа имавте прилика да видите објективната ситуација и вие и вашите гледачи. Значи тоа што сакам да кажам го видовте сите вие. Така. Во моментот. Јас сакам да укажам на следното. Вашата тема вечерва е мощна, директна и јасна, а тоа значи дека
во моментот, значи прогласот на ВМРО ДПМН пред насобраните граѓани, пред ДИК, пред да го прочита прогласот на ВМРО ДПМН, дојде до 7 до 10 видливи и уште неидентификувани, уште многу голем број неидентификувани телохранители, па не се знае дали Груевски го бранеа од народ или народ го бранеа од Груевски. Во моментот, сакам да кажам дека прогласот на извршниот комитет на ВМРО ДПМН е како како да го кажам директно, ама не може поинаку, дека е тоа како проглас за Кружевската република, што всушност не е. Ова е проглас криминалците да се спасат, да не одат во затвор со помош и поддршка на народот. Во рамките нова сакам да кажам дека е срамота и грев за Македонија граѓаните да бидат заштитници на криминалците. До сега над илјадници криминалци лежат во затворите, но народот не искочи да ги заштити нив. Во рамките на тоа, сакам да кажам дека на бината говорниците пред Нова Македонија, кои што говореа пред одлуката на Државната изборна комисија, тежат над 2 милиарди евра од буџетот на Република Македонија. Со самото тоа сакам да кажам дека всушност тие го повикуваат народ да ги заштити, а се криминалци над криминалците. Го опљачкаа народот и ги опљачкаа следните 5-6 генерации во смисла дека не може да имаат никаква иднина затоа што парите се прелеани во нивните джебови. Со милиарди евра, над 18 так. милиарди евра. Добро. И затоа сакам да го кажам следното. Дека може би е последен момент да владеачката врхушка вкупно се 207 лица кои што имаат над 18 милиарди евра во жиро сметките во странските банки и во злато. За тоа постојат докази. Некои мои клиенти кои што ги донесуваат доказите веќе се спремаат за бегство, бидејќи не знаат дали ќе обстанат налогодавачите за перење на пари или нема да обстанат. Така да веќе од утре спремаат авионски билети за во странство, затоа што не знаат дали Груевски со својот чадор или некој друг демократски со својот чадор ќе ги заштити граѓаните, односно тие што переле пари. Во смисла на ова, сакам да кажам дека најголемата работа е дека се освести македонскиот народ, независно од кој крај на Македонија потекнува, дали од Рачево или од Кускуналево или од Кичевските села. Добре. Сите се свестени дека веќе нема крај, односно нема можност да се спасат криминалците кои што е украдала нивната и нината нивна на своите деца и нивните потомци. Так, затоа ја се молам да ве поздравам сите и да ви кажам дека во овој баш мој термин, сакам да кажам дека народ треба да каже мој термин, затоа што тие што беа со вруќе ракија пред ДИК и со разноразни 500 денари од присуство на митинг и слично, значи не се лицата кои што се меродавни да одлучат што размислува Македонија. Добро, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и пријатна вечер. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало, добро вечер. Добро вечер, ве слушам, повелете. Поздрав до вас, поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав и до вас. Да ви кажам, оноа што повидов денеска на телевизија, од тие нехролози, се згрозив, како може такво нешто да го направат на жив човек, да му стават нехролог. Видовме крв на Заев. А тоа не ли е страмота? Искочил премиерот бивши вчера таму на Бина и држи говор. Како не му е страм да толку народ да се запали тој оган таму, да се растураат дрва со камиони, за да се да
прават вруќа ракија и да се пиенца таму. То е стварно страмота и грозно. Се страмам, јас имам 70 години и ова до сега го немам видено. Го страмота, што прави овој грујевски, дали има малку памет во главата? Така. Ка судство, какво судство имаме ние, судство? Да ме казна 6000 денари, ви кажував јас еднаш. Да, се сеќавам. Да ми кажа, да ме со две правосилни решенија да ми го уништат решението и да ме дека не сум јас наследник. Каде го има тоа? И од суд број 1 и од уставен и управен суд. Апелационен суд тоа е. Ништо не важи тоа. Само ако имате пари во джеп и ако сте блиски до ВМРО да поманае. Така. Али сега Уставниот суд не верувам дека ќе реши нешто во полза на СДСМ. Тоа е само Гуевски. Зашто имаше прегласување во центар три пати? А сега не смеело да се прегласува, нема да одолгани оли на гласање. Страмота. Свак, а рам да му е на Груевски живото што го живее. Така, добро. Да го нема више никад да се појави. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас и убава вечер. Поранешниот посредник во преговорите од Пржино, Питер Ван Хауте, вчера со уште една порака до Македонија и лекција напишана индиректно за владеачката партија. Посредникот низ неколку точки пишува дека по изборите на 11 декември никој во Македонија нема апсолутно мнозинство и покрај тоа што една партија како што пишува се однесува како таа да го има апсолутното мнозинство. Вие сте најголемата партија по изборите, па што во една демократија со пропорционална застапеност ова е само првиот чекор. По изборите на 11 декември никој во Македонија нема апсолутно мнозинство и покрај тоа што една партија се однесува како да има. Не, не, дури и полошо. Партиите кои формираа влада во последниве години изгубија многу поддршка во вкупно 19 места. Во една нормална демократија тоа нема да се смета како победа, но голем пораз, сериозна изборна заказна. Како резултат на тоа, таа партија во нормални услови и нормално општество ќе се повлече и ќе им ја остапи иницијативата за формирање влада на вистинските победници, пишува Ван Хауте на социјалните мрежи. Тој додава, затоа што никој нема апсолутно мнозинство, може да се обиде само да формираат мнозинство со другите партии. Ова значи дека треба да се размисли за коалициски партнери кои се подготвени да ви се придружат и да формираат мнозинство. Партнери може да вклучува и некои од партиите кои беа во владата претходно, кои што се потребни да се добие стабилното мнозинство. Треба да се согласите со вашиот коалициски партнер. Според тоа, треба да напишете програма со вашите коалициски партнери и да се договорите. Програмата не треба да ги содржи вашите лични идеи, но главните прашања зошто граѓаните гласаа за вас, нивните приоритети. Политичарите и нивните партии се во служба на граѓаните, тие не треба да им служат на своите интереси. И на крај, треба да се поделат добро работните места, кои ќе добие кое министерство, кој ќе стане премиер, кој ќе стане председател на парламентот. За добар баланс помеѓу политичките партии на власт е потребно да знаат. Не можете да го добиете сето тоа, сите три позиции. За случајот на Македонија, Ван Хауте продолжува набјудувајки, ќе ви прочитам подоцна после гледачот. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Конечно да ве добијам на телефон. Мило ми е, повелете. Значи, ово е прогласот на ДПМН е у суштина само логичен тек на настаните кои што ни се случуваат во државата веќе подолго време. Значи, успеа да не раскарат брат со брат, со другар, колеги, сите поред да не раскарат, а сега со овај проглас у суштина треба да се раскарам и со цел свет. Значи, само на тај начин можат они да останат на власт и да владеат со овај народ. У суштина, сите гледачи кои што се јавуваат са управо, мислам, кои гледат критички на овие настани. А за другите, можете да направите на тема, у смисла да кажат што за них значи нормален живот, нормална демократија. Дали некој се одели на одмор? Дали се одели на концерт? Дали се одели на некој светски настан, на утакмица? Не знам, било кој настан, дали се го простили? Дали се одели на одмор? У смисла
Не са пиперски парлижанери, нормален отмор. Так. Да има един нормален живот. Нека се запрашат и да си го, да си го дадат на себе отговор. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Интересно е тоа што гледачите кои се јавуваат за прв пат се многу по-концизни, многу по-кратки во своите излагања од оние кои редовно звонат. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Вака. Па ја мислам дека најсладка е победата кога ќе се поведе противникот со 1-0. И тоа во 94-та, после продолжувањето. Добро. Па треба да ни биде на сите јасно дека парламентарно-демократски изборите поминаа во најдобар ред. А овие крстови што ги зборат тетките и бабиве и дедовциве, они треба да се срамат за тоа што сега зошто се фатија за Груевски, што топлел ракија, барел буриња, фоган палел. Па 2,5 години сме ниве во затвор. 2,5 години не знаеме кој пат да го фатиме од тој заев. Кога ги шара фасадите велелепни и убави на град Скопје, на убава Македонија, фрла бои и сега тоа за нив беше убаво, а ова не е убаво. Значи, за вас е убаво да има некролози и крстови на живи луѓе? Па не е убаво. Може некој сам да си го ископа гробот и да си ставе, пошто знаеме што поминало, не знаеме што иде. Како би се чувствувале вие да си го прочитате името на крста, сте жив или на некролог? Ама во суштина и на гласноговорникот 2,5 годишен истото ни го правеше нам на сите. Само што не бевме на некролози, што не прочитаа. Добро. А двосмислено, ако замислиме, сега може секој како сака да толкува и да тумачи. Меѓутоа, вие како, јас се осеќам истото. Мене ме интересира како вие ги толкувате некролозите и крстовите. Еве фигуративно, добро, сега, двосмислено. Тоа не можеме да го осудиме тој. Ајде, и што да му правиме? Добро. Така му сфатила главата, така си... на таков начин реагира, на каков начин своето незадоволство да го изрази. Ете, така му текнало и така си го изразил. Човекот така знае. Добро. А што да правим? А цела Македонија да е 2,5 години во затворена? На кој начин затворена? Депресивна, депресивна, не знаеме што ќе биде до денес за утре. Ни прете, ни однадува, ни шара, не собира сите ранчиња. Ајде да видиме дали ги гледате нивните прогласувај овој штрајкови што беа шарена револуција со ранчиња и со водичка, дали некој имаше сиромашен со ранче на рамото? Немаше. Се знае тој комунистички режим каков е. Платен од Сорос. Мислите дека Сорос го плаќаше и комунистичкиот режим во бивша Југославија и Тито? Па не сега, не комунисти сега, тоа е далеко, тоа е минато. Тоа е минато, да не се чепкаме таму, таму не рековме ништо за тоа. Не, па бидејќи зборувате за комунизам, бидејќи ние официјално не сме комунистичка држава. Па добро, демократска, комунистичка, секаква сме ние, не сме... Добро, благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Конкретното прашање во Македонија е, продолжува Ван Хауте, дали сакате да формирате влада со партијата, кој веќе уште сега им се заканува на греѓаните, повикувајки на линч луѓето кои имаат различно мислење или кои се сведоци на нерегуларности на изборите, врши притисок врз институции, а не овозможувајки им да функционираат правилно. Каква гаранција ќе имате ако оваа партија ви се заканува на ист начин од како еднаш ќе се формира владата? Можен заклучок од перспектива на помалите партии, вели тој, да се формира влада со помалите партии. Барем тие ќе не слушаат помалите партии во коалицијата, се мисли, и ќе имаме постабилна влада каде што може да има поголемо влијание врз основа на заедничка програма, вели Ван Хауте. Големи партии, слонови, обично имаат тенденција да се издвојуваат над помалите и да ги наметнуваат своите ставови за се, бидејќи ние сме најголемата партија, како што беше случајот со поранешната влада. Ван Хауте посочува, значи најголемата партија треба да оди во опозиција. Да, тоа е сосема можно. Опозиција како лек обично е здрава вежба во скромност и ви овозможува да ја преиспитате својата позиција. Добро вечер.
Алло, добро вечер. Дали се слушаме? Да, се повелете. Слушаме. Конечно да добивам и аз се на еден път. Вака, све е църно, църно е. Кога е опитане Груевски, Влад, да, сето това пълно за це, шо е било. Значи, пред да дойде Груевски на вас, беше добра да се запрашаме малко. Аз съм веке 40 години. За времето на СДС добро се сетявам. Аз съм бивш и специална единица, бев в войната и много работи. Откажах се после 2001. Бев в Запад, пречели в пари. Се вратив баш пред 4 години. Уложив тук пари, гледам да хида работа, земи от Делец, по-точно Лозяр. Ми дават сувенци, ми пакят кройзе и си живеем. Имам 5 деца. Само се питам, на все това млади ме, що гледа да се напаска, да се напие и му е крив Груевски, му е крив Райко, му е крив Петко. Защо не се фане за работа? Или всеки сака да лежи пари да добие. Сега крив. Па аз не можем да кажем дека е Груевски бомбон или ВМРО, ама разликата я има 100 на 100, затоа що кога беше на времето СДС, не видовме ни еден бел ден. Майка ми без работа, татко ми без работа. Сега работите? Това лепо 4 по садата. Сега работите? Да, сега работам, земјоделие, лозярство. И како ви оди реколтата? Супер, значи како може да речем дека не е добро, чим ми платам? Добро, субвенции земате? Да, взимаме субвенции. И задоволни сте од тоа што го заработувате на годишно ниво? Да. Имате можност да отидете на зимски на летен одмор? Не, не можам, затоа што немам могуќност од друга страна. Имам 5 деца. Сопру... Ми, не, колку имате? Колку деца имате? 5. Да. Да ви се живи и здрави. На сите и моите. Кажете ми, дали 5 деца ви се вработени, доколку се работоспособни над 18? Не, на грешка си ме разжал. Јас сум 40 години. Децата ми се најмалото е 2 години, најголемото е 8 одделение. Добро. Добро, не, затоа реков да доколку ви се не ве слушнав добро. Да. Добро, да ви се живи и здрави. Фала на сите и моите. Тоа ми е сакше само да го кажам. Добро. Знаеме дека ние таму добро, ако обереме две зло, ќе обереме помалото зло. Да сме најасно. Мети млеко не тече ни тука, ама за разлика од другите што ни ја продава државата и свесно народот што го прави тоа, еден ден ќе ги кошта, малку логички нека размисла за што станува сето збор ово што се случува денеска. Благодарам и пријатно. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Она што може да се сподели и во последниве 2 години дека невработеноста во Република Македонија, најголемиот процент од работоспособното население доаѓа токму од младите меѓу 15 и 29 години. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добро вечер. Доколку се слушаме со некој, може и да искомуницираме. Добро вечер. Ало, добро вечер. Ве слушам, повелете. Гледачка од Прилеп. Поздрав до Прилеп и до вас, повелет. А вака, сега имам многу да кажам, меѓутоа ајде ќе се потрудам да бидам непристрасна. А не сум член на ниједна партија. Меѓутоа оваа владеачка гарнитура треба да си оди, дефинитивно. Затоа што нема критериум. Така. А осветувачки работа. Насилници спрема членство, а уште поголемо насилничко однесување на тие што не се членови. Так. Да не зборуваме дека нема квалитет. И мислам секој што е свесен нема да дозволи да го дефокусира со двојазичност и со лажен патриотизам и национализам и кој колку ја сака државата. Значи, државата не можеш да ја сакаш ако не можеш да екзистираш со чесна и поштена работа. И ме нервира, значи, што му го пера мозоко и ги држа за плата од 8 000, 10 000, 12 000,
а тие искрадоја милиони и ни кажува лажен национализам. Значи, јас ќе бидам, мислам, да ја поддржувам Македонија ако накалапам за внуци и правнуци милиони и вчера да не бомбардира за инает дека се продолжува изградбата на панорамското тркало. А се уште Прилеп го лажа со лажно вработување во Гентерм, еве поточно да кажам. Так. Значи, му се продолжува договор 3 месеци, држа фамили да гласа за нив. После му се прекинува договорот, па на нови фамили ги лажа дека ќе има можност. Така се работи со сите странски инвеститори во наводници. Мислам, секој што не е пристрасен, знае дека ова влада треба да си оди. Добро. Ајде, така, тоа беше од мене. Поздрав до вас и посакувам пријатна вечер. Димитар на фан страницата на Мој термин вели: сакам да му кажам на господата дека комунизмот не е дојден уште, ние моментално сме под вид на диктатура наречена груевизам. Ако не сте истомисленик, вие не сте нормални. Тоа господинот што кажува дека земјоделието му одело, нека дојде во Кавадарци да види како кале грозјето по нивите. Не наполнија со продавање на државата, со државата дека да е мастика, па еве ајде ќе ја дадеме. Работниците немаат никакви права, ако се ги побарат, тогаш се избркани од работа, ако се пожалат на суд, тогаш секако губат, бидејќи газдата ни е ДПМН, а институциите се испартизирани. Имам уште милион причини за да не ги поддржувам ДПМН. Одиме со уште еден гледач и потоа сме веќе некаде при крај со емисијата. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Добро вечер, Огнен. Добро вечер. Само послушајте ме. Некролозите, за крстоите, за сандуците ще ги правя СДСМ. Во времето на СДСМ, во Битола, во Македонија, да речем, многу гробови и споменици вистински се направят, со затворање на фабриките. Да. Со ТАТ, со банките ще ги затвори, ще му искрадија парите. Во РЕК, Битола, мост околу Турнеја, многу луѓе избркаја, се заканваја. Па што друго, не знам. Не знам што му смета. Изгубија, пушти му раката, пријатно со здравје. Да ве прашам нешто. Кој од амбасадорите кои што се ставени на некролози сега, тогаш беше член на СДСМ во времето на ТАТ? Не знам, фактически не се занимавам да ти кажам. Само поминавме во фирмите за губари сите. Во Фринко, во Веталет. Да, добро, бидејќи ние зборуваме сега за некролозите, затоа и ве прашувам. Некролози сега демократија, секој што сака преј, сака како. Мислите дека е, мислите дека е демократски да му го одземете животот на некого ако не го сакате? Одземањето на животот се убиство е. Боја некролози клават, секој клават. А мислите дека не е, дека не е сериозна закана тоа што некого ќе ставите на некролог? Како вие би се чувствувале да ве стават на некролог? Не можам да сватам како е, ама многу вистински се клават гробни луѓе со што изгубиат фирми. Не, па затоа ве прашувам, кој од амбасадорите тогаш беше член на ТАТ, односно го уништи ТАТ и го затвор го урна мостот за рек? Па Бранко Тренековски беше на власт тогаш. Ама Бранко не беше амбасадор, не е амбасадор денес. Е, се амбасадор. Тоа нека си мислят за амбасадор. Јас гледам луѓето што нема е лепо, јас да ти се затворя сите подобро, сите използиме. Добро. Само тоа можам да кажам, па нека разгледи државата што ќе биде како ќе биде. Што мислите, што мислите по тоа што ќе биде како ќе биде? Што да разбере државата? Не знам што ќе биде, важно знам дека кога се отера грејски работата, може треба и тој да размисли како се ситуацијата во Македонија и да преземе некои други работи. Так, добро. Иначе, тоа е, го поминавме се за два пати доби на мандата, ништо не направи. Добро. Ајде, слава пријатно. Поздрав до вас и убава вечер во Битола. Погребни венци, крстови на живи луѓе, некролози на странски амбасадори, клетви и слично, тоа е она во што се претвори Република Македонија денес. Пријатно.